останете со нас до 11 часот, како што можете да слушнете во најавата. Нашите гости се веќе во студиото. Ова утро со нас Сонја Мираковска, која што пратиничка во Собрание на Република Македонија, господинот Божидар Јанковски, кој што е директор на Дајнер клубот Интернационал за Македонија, и Милица Џаровска, која што е новинар, исто така позната на нашата јавност. Во овој дел јас и Робер со нашите гости, па ви посакам добро дојде во Здрава Македонија. Добре дојде од нас. Здрава Македонија. Здрава Македонија. Добро дојдовте, драго ме што сте утрово со нас. Имаме и денес една убава комбинација, ве рекол, луѓе со кои што ќе се дружиме, ќе разговараме со сите, нели, поединечно за сето она што е актуелно и она што е поврзано со вашата професија. Се уште не држат празниците. Падник и Божик се зад нас, но следува Василица, кога голем дел од македонските граѓани или и го кршат лепчето со паричката, така е барем адетот и традицијата во Скопје, некако така. Да, во Скопје најчесто како што велат за Бадник, но она што го слушаме традицијата во преостанатиот дел од Македонија, тоа го прават токму на Василица. Ќе го прашам господин Јанковски, бидејќи тоа е бадникарски кум за оваа 2024 година. Имаше доста интересни пораки од предсоборниот храм до граѓаните, до тоа како треба да живееме, да се одесуваме, како според вас ете почна годината и што вас за вас представува да бидете бадникарски кум? Па, годината почна убаво со тој настан дека стана бадникарски кум на Скопје. Да. Така да не можеше подобро да почне. У исто време го прославив и Божич мојот именден, така да ми се поклопија два убави настави, така да годината почна преубаво. Пред храмот, па се обидов да кажам некој мој, да кажеме, желби размислувања, да пренесам кон луѓето таму и пошироко, дека на вистина треба некако малце да бидеме по-позитивни кон животот, кон луѓето, кон другите, дека христијанството научи, пошто беше да Божиш, за христијанството научи на многу убави и добри работи, мислам дека и согласно нив треба да се однесуваме или да се обидуваме што почесто да се однесуваме со нив. Таа беше некоја генерална порука која мислам дека и јас приватно се обидувам таа работа да ја направам. Знаеш, да со луѓето со кои си, да ги разбираш, да ги слушаш, да ги гледаш, оваа брзина на живот малце не одучи да се гледаме во очи. Кога се гледаме во очи, се разбираме за што збориме. Така, се разбираме за што збориме. На крај крајава не мораме да мислим исто, не мораме да имам исти ставови, но можеме да се разбереме, да научиме, да се почитуваме и така. Тоа беше генерално таа некоја порука која сакав да испратам и еве сега денеска Сабајлево, утрово, Скопски Сабајлево, пошто сум Скопски бадникарски. Така да тоа е генерално, тоа е некоја порака која е универзална, но мислам дека ја заборавам. Добро, како и да сте добро запознаени со христијанството, што од мали нозе предпоставам и со значењето на празниците и мајки го дедо Станково во семејството, кој што бил поп. Дали некогаш, нели, обично се случува таа некоја наша не секаде македонска традиција да се наследува работата од посебно кога станува збор за поповите, дали некогаш можеби дошло тоа прашање кај вас во семејството да се занимавате со тоа? Па не било, не. За моја несреќа, јас за среќа имав дедо и две баби, а попот никогаш не го познав, само го знам по слики. Така. Ја си направив и проекција дека личам на него и така на тоа. Но никогаш не дошло некакво, не знам, за наслед. Тоа ме праша еден од свештениците таму, дали некој сте разместува. Да, да. И беше убаво прашањето. Финално, никогаш не сме дошли у таква. Тоа е као некоја паралела да направам, и татко ми беше музичар, па никогаш не дошло до тоа. Мислам дека секој ги води своите патишта, дали може би некој дете нешто
ќе повлече Пакистан. Не се знае. Да. Господин Раковски, кога веќе господинот Јанковски спомна за тоа сплотеност, разбирање, каде сме денес во однос на порано, колку живееме според тоа на што ни го прачуваат празниците, без разлика. Традицијата без разлика на вера и нација, колку денеска се обидуваме да се почитуваме, посебно кога знаеме колку сме, може да заклучиме, поделени кога стана збор за политиката. За жал, поделени сме. Празниците се време кога луѓето заборават на секојдневието. Да. И тоа е убаво, се дружат со семејството, со пријателите, се гледаат. Но генерално во општеството сме поделени и точно е тие пораки кои се праќаат, а треба да стигнат до луѓето и до политичарите, се разбира, затоа што таа разединетост создава немир, создава непријателство, создава чувства кои не треба да ги гаиме во една земја во која сме толку малку луѓе, на толку голема територија, сите се познаваме, треба да живееме убаво, треба да ја направиме убава државата, да биде убава за сите. Луѓето и да, кога ќе заминат, да сакаат да се вратат. Да. Да има каде да се вратат. Зошто сметите дека има таа никако нетолеранција, тоа никако? Луѓето едноставно, нели во ова време, не време, кога поминавме многу кризи за многу краток временски период, некако луѓето треба да бидат сплотени. Тука беше ковидот, па војните почна, па и пресврти во нашата сама земја. Сите овие кризи некако верувам дека допринесуваат луѓето некако да се сближат и да се сплотат, а не да се разединуваат. Но... Многу малку се разговара. Многу малку се разговара. Знаете, секогаш кога ќе седнеме, макар и во парламентот, кога ќе се изгасат камерите, позади камерите, кога ќе седнеме и ќе разговараме, успеваме да најдеме заеднички јазик. Може би да не биде директна поддршката, наборем не е обструкција за нешто што правиш. Еден проект кој го завршивме минатата година, баш беше така подржан тивко, но не беше обструиран. Кој ќе седнеш да разговараш за нешто, се наоѓа решение. И тоа е клучот. Треба да разговараме повеќе сите. И секој да, кој ќе влезе да прави компромис, треба да свати дека треба дел од својата траекторија да смени. Не може да влезе во разговор без да размислува оти нешто сепак треба да промени. Затоа што, ако не си спремен за компромис, тогаш не можеш ништо да промениш, можеш само да се заковаш да се закопаш во некој ров и тука да останеш. Тоа ни фали. Може би понатаму ќе учиме новите генерации кои ќе дојдат, ќе бидат повеќе спремни. Многу голема улога во тоа имаат и медиумите, голема улога во разединувањето имаат и социјалните мрежи. Посебно. А треба повеќе, највеќе социјалните мрежи. Тој говор на образа многу лесно се фрла, но еве овие празници треба да не учат. Оти тоа е животот. Животот е толку краток, сите сме гости на овој свет. Така. Секој треба да даде некој максимум во ова време да го одживе, нема враќање назад. Не може ништо да се... Нема. Она што се нема враќање назад, ова, да. Ова треба нема да реприза. Нема реприза. Машина, така, да. Човек е тука и тоа е дар. Да бидеш дел, да светот е дар. Секој од нас добил на лотарија некогаш што да биде. Треба навистина да го живее животот. Особено како човек, да. Како човек, да го живее како човек, да остави добри траги позади себе, да направи нешто. Убав збор так. После него, да. И да остане убав збор да. После па, него. Па сте и веќе мислам дека да, баш христијанството е тоа што тоа го да. Кога спомна Бобо за предците, јас имам во моето семејство чукун дедовци, двајца, еден последен кои се попови биле значени во тоа време. Во мојот град јас доаѓам од Берово, потекнувам од таму, да. Така да, но татко ми многу често во шала кажуваше, не успеав да бидам поп, затоа што не знаев да пеам. Еден од условите тоа. Поставам лица најчесто поставувано прашање кога него ќе те сретне. Не само денес, па и порано. Што прави татко ти? Како е Джаро? Татко ми е добар, сега ќе ми се налоти затоа што него однесов во обложувалница. Таму е место. Утринското кафе си го пија. Утринското пије, не, кафе не пие. Да. Не е затоа што толку се обложува сега како порано, туку тоа му е собиралиште со пријателите. Нормално. И моја обврска од Сабајле да го прошетам Миленикот, па потоа да го однесам татко ми во неговата канцеларија. Но еве дојдов овде и не го сторив тоа, се надаваме гледа и нема да ми се налоти. Да, тој знаеше порано да се јави, често кога дискутиравме и за темите, да се вклучи во живо и да поразговара и да се поздравиме, посвети книга за него. Да, Джаро живот на коцка, првиот тираж е распродаден веќе. Со издавачки центар 3 разговараме и за втор. Таму се сите тие негови анекдоти. Не беше воопшто лесно да се напише тоа. Сигурно. Јас сум имала многу соговорници
како новинар во животот, но овој ми беше најтажок, затоа што е многу тешко да се симне тој материјал. Се снимаше на телефон, така? И потоа јас требаше да го напишам, да му ги средам мислите. Некогаш раскажуваш и по 4-5 анекдоти во една, тоа да биде... Да, за тоа како новинар професионални дел да го направиш разлика. А да, се работи за некој што ми е толку близок. Но ете таа книга излезе, се продаде и многу ми е мило што тоа се случи конечно. Да. Добро, светските биографии најчесто ги прават луѓето во соработка со новинари или писатели кои што знаат сето тоа да го преточат. Ако на пример за Боба има некоја таква идеја, колку страници отприлика би била таа автобиографија. Рано е се, уште се разбира, но да не ме сватите погрешно. Ке не сват. Да. Не знам, би била доста страници. Било доста страници, само што јас сега се обидувам да најдам некој кој би почнал да ја пишува биографијата, бидејќи мислам дека ќе биде доста интересна. Постои идејата? Постои, како не постои. Да. Па да, на мислам, не мислам, вашата работа и со, во однос на колку години сте директор, поминавте на висина многу транзиции, многу случувања во економијата, па верувам дека исто така не е лесно да се изменаджира сето тоа. Колку е во парламентот слушаме дека малку тешко оди разговорот во однос кога станува зборот за комуникација, меѓутоа тоа дека треба да се седне и да се разговара, тогаш работите одатна подобро, ве колку во економијата, тоа во вашата фела сте спремни да седнете на маса, да дискутирате за сето на кое што се случува? Па, бага, прво, ја не сум цел живот директор. Значи, тоа, директор сум последниве 25 години. Да, работам сам и цел живот, она што сум горд е дека никогаш во животов не сум работел ништо со државата, нити во државата. Цел живот сум бил во некои приватни води, не во некои него приватни води, така да сум се грижал сам за себе. Што не значи дека оваа страна другата што работи за државата, да. Што не значи, не, тоа не значи, затоа сакам да го повржам дека има работата дека парламентот и разбирањето меѓу себе е само, они се само репрезент на такви какви што сме. Значи да не се лажеме дека ние сме подобри, а тие таму политичарите или тие во парламентот или не знам, тие се нешто по лоши или... Не, они се само некој просечен репрезент на какви сме ние. И сега многу убаво и почна утринскиот разговор со некакви стварно позитивни работи и сакам баш и во тој дух да продолжи, бидејќи една од најбитните работи е луѓето да се разбираат помеѓу себе. Да не се, што кажа, закопани во два рова и мојот став е тој, твојот став е тој и тука. Тука нема ни компромис, нема напредок, нема разговор, нема љубов, нема ништо. Да, нема дискусија. Нема дискусија. На крај крајава, тие дискусии се убави. Дискусиите, замислите да имаме, сега да имаме сите исто мислење, ништо нема дискусија. Ќе биде досадно. Емисијата ќе биде досадна, нема ништо да научам ја од вас. Вие може би нешто ќе чуете нешто ново од мене, така да сигурен сум на вашето прашање дека во бизнисот малце или повеќе е полесно да се најде таа нишка за разговор, бидејќи прво не се одбиваат нашите разговори пред камери. Да. И пред камери обично луѓето се држат на некои своји ровови поради некакви утрешни гласови. Во бизнисот се разговараме помеѓу двајца, тројца, петорица. Малку повеќе се размислува што ќе малце повеќе имаме тука... поиши слобода да кажеме, да. И така надаму, но и едноставно имаме некаква заедничка цел, колку и ружно да звучи. Тоа е да направиме нешто повеќе. Колку и ова, не зборам сега само материјално. Да. Не зборам само финансиски, не мора да биде бизнисот само финансиски, на крај крајава, да. На крај сакаме некаков успех, сакаме нешто подобро да искочи, сакаме некој подобар производ на крај. Тоа го кажувам стално, знаете, се плашам од големи идеи, се плашам од големи реченици, од големи работи, затоа што тие
носат големи очекувања, големи разочарувања. Па и одговорност. И одговорност, но и скоро се и невозможни за, за остварување. Јас сум, дајде сите помалце да направиме помалце за некого, за себе, за некој поблиску, за дали е тоа работа, дали е парламент, дали е телевизија, дали да. Некои поситни чекори прават посигурен напредок. Ајде, покрупен чекор прави тој вториот чекор е малце понесен. Како кажавте, почнавме с убави работи, убави мисли, да го започнеме утро, последно за оваа работа, недела би рекол, пред викендот и празникот Василица. Една од убавите работи која ќе се слушне и како се брани националниот идентитет, корените и слично. Нивавме едно женско друштво, ако можам така да го нарачам, од политичарки наши, од собрание, кои што може би го направија што многу мажи во политиката не го направиле, не знам зашто, дали е тоа страф или некаква калкулација со друго, но беше интересно, она што го видовме во Страсбур, ако не се лажам, реакцијата ваша на европратеникот Џамбаски околу тоа кои сме, што сме, каде сме, кој е виновен, зошто виновен и до каде стоат работите. И оно што вие го имавте да му го кажете, односно да му реплицирате, да кажам, да бидам така по-коректен. Со Џамбаски имавме неколку пати судер. Прво е тешка улогата како председавач на Мешовитиот парламентарен комитет. Вие мора да бидете на ниво да завршите еден документ кој е значен за државата до крај. Тој документ се обликува од двете делегации, но не можете да не му одговорите кога во момент кога некој е толку безобразен и провоцира и сака да ви каже кој сте. Не постои шанса да не му одговорите. Мислам дека кој да бил на моје место истото ќе го направи, не велам дека јас сум имала повеќе храброст. Тоа е моја должност да му кажам која сум, што сум. И тоа се случи два пати, на две средби во Страсбур. Во Скопје не дојде Џамбаски, но дојде Јорданов. Исто и Јорданов, да. Значи, тие не доведуваат во ситуација да мора постојано да се објаснуваме. И сосема беше и очекувано и за мене не е ништо чудно. Сеја малку повеќе работа за колегата Шидер, кој треба да ја смирува ситуацијата во моментот, затоа што на два пати дојдовме во оваква ситуација. Но да. Но, како граѓани, јас кажам, убоја да го слушнеме не тоа. Дека има некој кој што се спротивставува со факти, апсолутно. Така. Против лаги, би рекол. Да, апсолутно, да. Се лаги. Последниот пат ја нападна и европратеничката Јовева, која е по потекло од Кочани, mm-hmm. од Зрновци, и која кажа дека е со македонско потекло, таа е словенка, но со македонско потекло и ја нападне и неа. Така да имаше две причини. Но тоа се европратеници кои јас верувам во новиот состав нема да има слични од Бугарија, дека има луѓе кои се поразуми на тоа. Да, се надевам, по изборите, се надевам по изборите дека поиндика таква комбинација пратеници. И сите европратеници се таму на наша страна. Поготово холандските, германските, австрийските европратеници, членовите на Мешовитиот парламентарен комитет. Дури последниот пат, еден холандски европратеник скокна и рече запрете го, не му дозволувајте со таков говор на омраза да се обраќа во Европскиот парламент. Милица, колку си имала можност да, бидејќи ти си новинар долги години, но си, ако не се лажам, надвор од политиката. Да. Си имала некојаш можност, потреба да имаш, не знам, интервју со некој од нашите политичари овие 20-30 години назад? Поредко. Јас сум сега во редакција, сакам да кажам, од 15 септември. Со среќа? Благодарам. Посветена повеќе на сајтот Smart SDK, тоа е еден убав сајт, забавен. Поредко, може би што се однесува нешто во тој лайфстайл, но интервју конкретно со политичар, може би за приватни теми, да, но не за политика не сум пишувала. Но за приватни, да. Приватно. Да, сосема надвор од политиката. Сосема надвор од политиката, да. Јас завршив средно музичко училиште, не продолжив да се занимавам со музика професионално, но некако тоа го вклопив да пишувам за музика и за еве, тој дел од нашиот забавен живот. Но затоа Синот затоа? Синот ми е музичар, да, свири тромбон втора година. Кирка ми со глума се занимава, оди во Тинтри, Минтри, тоа се емитува на вашата телевизија, да, на Канал 5.
И ете, тие го избраа тоа, а јас некако следам политика, но оно што е, да речем, основно да знам. Не се впуштам во некои дискусии или, како што рече Бобо, тоа не разединува. Убаво е секој да има своје мислење, но не е убаво да се наметнува мислењето. Нито на социјалните мрежи не го правам тоа. Па добро, сега не знам ние колку имаме култура, меѓу другото да дискутираме по-демократски за различни ставови и размислувања при тоа да не се скараме. Да, па често и кога се, ако те не славијат уште на врата ни кажуват, ве молам само за политика да не разговараме, бидејќи сакаме да си поминеме уво. Предоставам ви господат Јанковски, често го прашувале исто така, посебно за политика, знаеки која е вашата сопруга, дали некогаш сте имале, не знам, поголеми амбиции во тој дел и тоа го ставате на вашата поубава половина. Видеќи, јас така нас знаеме, нели? Да. Видите, има една она изрека позната дека толку вие не сакате се занимавате со политиката, политика секако ќе се занимава. Со вас. Тоа е така да не може бегање тоа. Така да нема бегање, тоа е животот, е политиката. Една озбилна, сериозна состојка во нашиот живот. Сакале ние или не икеме. Убаво кажавте, дали можеме да бидеме попристојни и во тие некакви... Поодмерени во некакви дискусии и наметнување на своји ставови. Сигурно можеме. Предпоставам дека тоа пополека може да и бара време, може да бара... некоја втора, трета генерација на политичари, можда помлади веќе бидат попаметни. Сигурен сум, не можда, него сигурен сум веќе бидат попаметни. Така да, не можете, да, не можете да избегате од политиката. Јас, бидејќи се занимавам со бизнис, со деловен човек, не сум размислувал во таа насока. Не значи дека не размислувам. Искрено ќе кажам, сега ќе кажам зашто, обично ќе ме праша зашто не се разме. Па прво не сум имал време и друго сум сакал да се навистина да се реализирам у нешто што го сакам, а тоа е тоа што го работам, сега навистина го сакам. А за да имаш успех во нешто, треба комплетно да си посреден на тоа. Да. Значи, ја не сум од луѓето кои мислат дека аха, малце ќе се занимавам со ова. Па ќе видам хоби, ќе ми биде малце политика, па после тоа, кога ќе искочам од политика, пак ќе се занимавам со. Од друга страна, мислам дека, еве, јас за себе ќе зборам, дека мојот успех, еве, каков и да е, мал, не е битно каков е, мојот успех е успех затоа што сум од Македонија, од Скопје, и на крај, сите ние, јас должам нешто на оваа Македонија. Му должам на оваа Скопје. Како тоа ќе го вратам и на кој начин, тоа е секојаш работа на одлука. Понекојаш сакаш да ги направиш да бодите подобри, да ги направиш да бодите обштествено подобри. Да, за општо добро. Мораш неминовно ќе влезеш во политика. Неминовно. Не можеш да ги менуваш работите кога никој не дал гол од клупа. Да. Мора да влезеш во игра, па да дадеш гол. Игра, така. Да. И така да не сум размислувал, не значи дека нема да размислувам. Или дека нема да се случи негош. При тоа мислам дека тоа, еве, мојата сопруга е политичар, воопшто мислам за сите политичари, не, да? Или за Грото Нив, дека се занимаваат со многу сериозна и тешка работа. Ја навистина сакам да сум позитивен и да мислам дека сите тие влегле во политика од добри намери, да направат нешто добро. Дали од тие добри намери после тоа во тек на времето па добро, тука се останати промениле? Околности. Апсолутно, не сакам да верувам дека да. И не мислам дека тоа лесна работа, бидејќи сте нонстоп изложени на публика, на осудување, на оценки, на слагање и неслагање. Но, Боже мој, ми тоа е работа. Како се носите, ги спомнавме социјалните мрежи, вие како сопруг на жена која што долги години во политиката и имала голем број на јави функции,
и вашите партнери како се носат со она што секојдневно и ќе се каже за вас и ќе се напише не само добро, него посебно оние лоши работи. Како тоа остава впечаток и влие во семејството, бидејќи знаеме дека можеме да бидеме многу дрски и безобразни. Не може да биде семејството тргнато на страна. Нели? Се обидуваме да разговараме дека тоа треба да се игнорира. Тоа е сосема нормално. Оној момент кога ќе бидете во политиката, ви сте изложени на јавноста. Многу е важно што вие правите. Многу е важно вие какви одлуки носите и кон што се стремите. Еден ден некој тоа ќе го признае. Но се разбира секогаш некој ќе го напаѓа. И мора да бидете спремни на тоа. Јас сум спремна на тоа. За и некој против. Господин Дјаковски, сепак имаше ситуација каде што неговата супруга беше освободетел, тоа го гледаш и на телевизија. Значи, нешто што е... Па да, 24 декември, не е едноставно, претпоставувам. Да, не се тоа едноставни работи, но човек стварно мора да се носи. Мора да се носи. Вие, да речеме, со сите ваши јавни функции сте некако, и може би навикнете тоа на семејството, не се подготвен... Мислам, за ова колко да си подготвен, пак не е секој дневе тоа. По-импулсивно реагира. Добро, да не ги мешаме социјалните медиуми и тоа што се случи у собранието, така да тоа се две различни работи. Да, се разбира. Ова е една работа која се случила, која не би сакал на никого, никогаш, на вистина, на никого, никогаш, да не му се повтори. Наистина, тоа е страшно. Какви да се, не сакам да влегувам у побуди да не да политизираме сега понатаму, но тоа никој не смее да дозволи веќе да се случи. И тоа е една работа. За медиумите, за социјалните мрежи, ја имам една приватна една одбрана или дефиниција, која може би на многу нема да им се допадне, бидејќи многу мислат дека тоа се многу влијателни луѓе која многу она. Ја не знам ни една револуција што се направила преку социјални мрежи, него на улица. Така да тоа, демек, се е страшно битни луѓе. Сега не зборам за луѓето кои се бават со тоа да рекламираат или да од бизнес аспект. Сега збориме за некакви увреди и да се разберем за што зборам. Ја им обраќам на нив внимание, колку што би требало да сите ние обраќаме, се извинувам, на нешто што е напишано на зид на јавно ВЦ. Да. Тоа е. Што би рекле Србите, примио сам казнање. Значи, секој има право на јавно ВЦ да напише све. И сега ти ако земеш на тоа што е напишано таму да реагираш или да се објасниш, И тоа е мојот став. Добро. Не велам дека сум против, но ставот да се бранам од тоа е тој. Игнор, не ме интересира дали е добро, дали е лошо. Так, вашата ќерка? Тоа е. Па јас сум сигурен дека тоа негде, некаде, кај нејзе има некакво, не може да нема влијање, да се разбере. Тоа ја со прашање, не мене, мисля, да. Мојот став, што го изнесов овде, го кажувам и на нејзе. Дома, се значи, секој може да напише што сака, тоа ништо нема да промени од тебе каков човек си и така натаму. На крај крајава, не можете му се допаднете на секој. И не треба. Оно и не треба. Кога, како, како ви кажа, да не се обидаше да им се допадне на сите, ке им се допаднеше на многумина. Така да нема. Лоше е сите да ве сака. Тоа е лошата... Колку новинарите внимават денеска што пишуваат и што зборуваат? И што објавуваат? Колку проверуваат? Ние проверуваме. Добро. Нашата редакција проверуваме и внимаваме. Ај збориме, но се поопшто збориме. Но не сите, па добро, денеска е доволно некој да објави слика на социјални мрежи и да се направи приказна од тоа. А што се однесува до тој таа семејна поврзаност, јас еве кога немаше социјални мрежи, за татко ми слушав секакви приказни. Навистина ли татко ти е сопственик на оваа дискотека? Не сум слушал. Не знам. Луѓето измислувале работи и преда постојат социјалните мрежи. Па купуваше авион, па беше многу болен. Се тоа измислени приказни. И јас сум се носела со тоа во моји тинејџерски години. Кога муабетите се ширале од уста на уста. Да разбориме за човек секој што бил познат цела бивша Југославија, не само Македонија. А сега гледам како децата лошо не користат социјалните мрежи. Постојат групи од 40-тина деца кои што меѓу себе не се познаваат и се навредуваат еден со друг. Постои многу тој сајбербулинг што мене ми пречи. Да. И затоа се лоши тие социјални мрежи и затоа треба убави работи да објавуваме.
Инаку, што се однесува до колегите, треба да се внимава, треба да се провери тоа. Не трофи да го кажу. Нормално, да. Да се следа тие... Да, да се има... Так. А Милица, име, вашите деца, знаеки кои име дедо, прашуваат ли тие секако Џаро, се уште актуелен, ете и со книга и со се присутен во медиумите, прашуваат ли ете, вистина ли е тоа за дедо вака ли, за дедо или оно? Да, Кирката праша како... пред некоја време, ја прашала некоја другарка, дали е вистина дека дедо ти наместил надпревар? Не. Ме прашаше, да, но тоа во денешно време не е некоја, не знам. Во 80-тите тоа било нешто многу страшно. Да. Денес не е. Се нешто вообичаено. Така е и го. Барем реакцијата на кога ќе слушнеме такво нешто не е дека е страшно нешто што се случи. Свесни се дека луѓе го познаваат, свесни се дека луѓе му приоѓаат на улица. Но мислам дека оваа генерација, да речам, еве со жаргони многу полабава. Јас ако сум се потресувала дека татко ми некој ми кажа, ви сте нели дека татко ти има сида? Како има? Јас имам 15 години, го слушам тоа. Моите деца се друга генерација, ќе речат, а, тоа се глупости, ќе се проложат по својот пат. Тоа е предноста, како што рекоја другите гости на новата генерација. Да, малку и се селектираат се тоа на кое што доаѓа. Селектираат што примаат, да. Тоа е добро. Да, би се согласила дека на социјалните мрежи во однос на се се пишува се, но еве, како што кажав, новите генерации со тоа пишување на она кое што вреди, не вреди, некако и се тренираат. Па научуваат и да селектираат што е добра информација, што не е, така да се има некоја позитивна или негативна конотација во однос на тоа. И верувам дека еве и она овие празници научат да повторно како што кажавме, како што започнавме емисијата, да малку повеќе размислуваме на љубезноста, на разбирањето, почитувањето. Не мора да се согласуваме, но нели да се стремиме кон тие работи. Верувам дека со разговори се вака се ќе биде подобро, па кога и отворено зборуваме за сите негативности кои што ги носат и социјалниот живот, и парламентот, и во бизнисот, а исто и секако во медиумите како новинар. Да, во професијата, така е. Ние уште малку време, ќе треба да одиме со реклами, колку што гледам времето, потоа ќе имаме еден, би рекол, малку поинаков дел, каде што ќе се запознаеме со вас малку повеќе преку фотографии, односно нашата јавност. Така да може да одиме со рекламите, имаме пауза некоја 15-ти на минути, се враќаме назад во студиото, останете со нас, продолжуваме со разговорот со нашите денешни гости.